Обштините и јавните предпријатија во новата година треба да влезат со намалени трошоци до 20% и тие се однесуваат на намалување на расходите за плати за наредната година за 10 и расходите за стоки и услуги, како и оние за донации за 20%. На кој начин обштините од регионот ќе се вклопат во овој процент на заштеда? За да ги испорачаме резултатите кои што ги бараат граѓаните од нас, ние во оваа година која што измина, ги намаливме и бројот на вработени и износот за плати, но исто така се намалени и сите непродуктивни трошоци, ставка за стоки и услуги кои што се користат за набавка. И без препораката на владата внимаваме за да практично во енергетска и финансиска криза направиме заштеди и истите тие средства да можеме со нив да ги покриеме зголемените трошоци за енергенци, за електрична енергија, но исто така и да ги враќаме парите на граѓаните. Мора ние како локална самоуправа, не само Делчево, него сите локални самоуправи, да како и до сега, Општина Делчево тоа го практикува и до сега, за да дел од средствата кои што ги имаме ги насочиме во вистинска насока, односно да бидеме финансиски ликвидни за сето она што го имаме преземено до сега, да можеме да ги исплатиме тие работи и да се градат, да се подобруваат условите за живот на граѓаните. Добра вест за јавните предпријатија е владината одлука струјата која ја трошат, пумпите за вода ќе се плаќа по цена на регулиран пазар. Оваа мерка во секој случај ќе се намалат трошоците на јавните комунални предпријатија во однос на потрошувачката на електрична енергија, со што ќе се зголеми и профитабилноста и рентабилноста на комуналните предпријатија за да може да ги дават услугите за кои се и формирани. Значи по-квалитетна и навремено снабдување на граѓаните со вода за пиење. За нас посебно како јавно комунално предпријатие Драганица Делчево ќе значи ликвидно работење и во навремено исплата на личните доходи на вработените. Ние како јавно предпријатие заедно со останатите 90 тоа го баравме од почетокот на енергетската криза со што би излегле на регулиран пазар и би плакала помале цена на електричната енергија. Месец август цената за електрична енергија беше 40 денари киловат согласно Березанската, така очекуваме да биде значително намалена, а со тоа да можеме да ги намалиме нашите сметки и да сервисираме стари долгови и тековните да не дозволуваат да се трупаат. Во исто време за штедењето да не значи и неработење, владата на обштините и јавните предпријатија им препорачува да водат политика за подобрена структура на капиталните расходи со цел меѓу другото квалитетно и навремено реализирање на капиталните проекти.